се вмешали пред заминување португалското председателство во историскиот и јазичен спор меѓу Македонија и Бугарија. Португалската државна секретарка за Европа Ана Паула Закариеш со скандалозна изјава од Лисабон во која вели дека македонскиот некогаш бил дел од бугарскиот јазик. МНР пред да реагира ќе ја проверува автентичноста на изјавата. Премиерот заев вели португалскиот предлог ги опфаќа ставовите и на Скопје и на Софија. Гоце Герасимовски со деталите за ова. Португалија за два дена и го предава македонско-бугарскиот спор на Словенија, но освен декларативните заложби дека од Лјубљана очекува да поттикне решение и почеток на преговори за Македонија, Лисабон очигледно излезе од дипломатските рамки и се вмеша во историскиот и јазичен контекст на двете земји. Државниот секретар за европски прашања Ана Паула Закариеш, која минатата недела на пресконференција го официализираше бугарското вето, изјави дека како председателство морале да почитуваат бугарската позиција и да спречат несогласувањата меѓу Скопје и Софија да бидат внесени во Унијата. Во изјавата дадена во Лисабон, пренесена од бугарското национално радио, Закариеш индиректно застана зад ставот дека македонскиот јазик почива на бугарски корени. Македонија помина низ тешки преговори со Грција, сетете се дека го смени името на земјата. И актуелниот случај е многу тежок, зашто е поврзан со Бугарија од аспект на културата и јазикот. Очигледно е дека е поврзан со јазикот на Македонија, кој што некогаш бил дел од бугарскиот јазик и културните димензии на двете страни. По ваквата порака, премиерот заев најави дека службите во македонското МНР ќе проверат автентичноста на изјавата на Закариеш, пошто соодветно ќе се реагира. Прашан за содржината на португалскиот предлог, заев повтори дека тоа е јасен и добра основа за решение меѓу двете страни. Португалскиот предлог нуди решение, но не зазема страни внатре. Во самиот португалски предлог, во преговарачката рамка е решението, преводот на Акито ќе биде на македонски јазик. Секако имат изјави двете страни, и нашата и бугарската страна, каде што веројатно министерката направила толкување за бугарски медиум или слично, за кое нешто ќе провериме денеска преку стручните служби од МНР за автентичноста на тоа што е кажано, и МНР соодветно ќе реагира во јавност. Изјавата на Закариеш следи неколку дена откако председателот Радев порача дека нема да се даде зелено светло, додека земјава, како што рече, го гради својот идентитет врз кражбата на бугарската историја. За поранешниот амбасадор Исто Никовски, очигледно е дека Софија успеала своите позиции да ги наметне во Брисел. Сите аргументи кои Софија ми ги испати на членките на Унијата и пошироко се користат. Да подсетиме само дека при крајот на минатата година Софија објави бела книга околу јазикот во која се разбира тврдеше дека македонски јазик не постои, дека корените се бугарски. Во четврток Словенија го презема председателството со Унијата, а проширувањето го најавува меѓу врвните приоритети. На земјите од Западен Балкан им е потребна Европската Унија исто онолку колку што и тие и се потребни на Европската Унија. Порачаа премиерот Зоран Заев, српскиот председател Александар Вучич и албанскиот премиер Еди Рама од состанокот во рамките на регионалната иницијатива Мини Шенген. Јован Ѓорговски има повеќе. Постојаниот неуспех на Европската Унија да ги исполни своите ветувања оди против европската волја на земјите од регионот и интересите на самата Унија. Стои меѓу другото во заедничкото соопштение од трипартитниот состанок Заев, Вучич, Рама во рамки на Мини Шенген иницијативата. Во соопштението се наведува дека тројцата лидери се согласиле дека регионалната соработка е од витално значење за економскиот напредок и пред се за евроинтегративните перспективи на регионот. На состанокот било договорено и да се побарат Европската Унија и Соединетите држави да преземат чекори заедно со земјите од регионот со цел да се направат проекти за подобрување на животната средина и за многу поголема употреба на обновливите извори на енергија. Нашите земји се дел од Европа и секогаш ќе бидат. На земјите од Западен Балкан им е потребна Европската Унија колку што и се тие потребни на Европската Унија. Постојаниот неуспех на ЕУ да ги исполни своите ветувања и незината неможност да се движи напред со отворање на првата меѓувладина конференција со Албанија и Македонија оди против европската волја на нашите земји и против интересите на самата Европска Унија. Според најавите, конкретно идниот месец е закажана средба во Скопје на која се очекувале лидерите на трите држави да потпишат договори за соработка и помош во случај на природни катастрофи, како и за олеснување на трговијата, извозот и увозот меѓу Македонија, Србија и Албанија.
Од опозицијската ВМРО ДПМН пак реагираа дека иницијативата Мини Шенген е, како што велат, обид да се прикрие неуспехот на надворешната политика на власта, односно членството во Европската унија. Мини Шенген иницијативата не смее да остане наша иднина која ќе го затвори европскиот пат, порачаа од опозицијската партија. Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски во рамките на политичкото собрание на Европската народна партија уствари средба со Дејвид Мекалистер, председавач на Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент, со Пауло Рангел, подпредседател на ЕПП и европратеник од Португалија, како и неформална средба со Андреас Шидер, европратеник од Австријската социјалистичка партија и председавач на Мешовитиот парламентарен комитет на Европската унија со Македонија. Како што соопшти ВМРО ДПМН Мицковски по средбата со председателот на Европската народна партија Доналд Туск изјави: македонскиот народ повеќе не е подготвен на дополнителни одстапки и Европската унија треба да го испорача своето и да одреди датум за преговори. Разговаравме за она кое што вие го споменавте, тоа е ветото од страна на Бугарија кон нашата Македонија и неправдата која што му е нанесена на македонскиот народ, нација и македонската држава, затоа што после толку години, после толку успешни извештаи, повеќе од 15 години, ние сме се уште во чекалницата и сме жртви на непринципијални барања од страна на поедени земји членки на Европската унија. Јас не можам да се поистоветам со челниците на СДСМ и да доаѓам овдека во Брисел и да ја кодошам нашата влада или да зборувам лошо, тоа е наш проблем кој што ќе си го решиме дома на избори и таму ќе ги поразиме и таму ќе зборуваме за нивниот криминал, корупција и погрешни политики и немањето реформи. Тука зборував и практично барав од соговорниците, од луѓето кои што се дел од Европската народна партија, како што е Рангел, како што е Мекалистер и конечно Туск, да помогнат Македонија, македонскиот народ да го добија заслуженото. Тоа е конечно почеток на преговорите за полноправно членство во Европската унија. Со ригорозни парични казни во битка против насилството и недоличните скандирања на спортските надпревари. Околу 150.000 граѓани на кои им се насобрале камати поради неплатени долгови кон државни и јавни предпријатија ќе бидат ослободени од нивно плаќање со новото законско решение кое што го усвои владата на денешната седница. Премиерот Зоран Заев вели дека ова е дополнителна помош за граѓаните кои се најсериозно погодени од ковид кризата и апелираше и приватните компании да се вклучат. Михајло Видимлиски. Околу 150.000 граѓани ќе бидат опфатени со законот за отпис на камати за долгови кон јавните предпријатија. Владата го скрои текстот на законот кој првин ќе треба да помине на собрание. Со оваа мерка граѓаните ќе имаат можност и главниот долг да го исплатат до 12 месечни рати. Како што образложи премиерот Заев, обврската на јавните предпријатија и на УЈП ќе биде во рокот 3 месеци да ја утврдат листата на должници, а потоа во рокот 15 дена да склучат договори со граѓаните за репрограмирање на долговите. Ова законско решение е еднократна помош за решавање на проблемот на граѓаните кои со задоцнетото плаќање или неплаќање на долговите кон државните органи акумулирале дополнителен долг врз основа на каматите. Тука ги опфаќа пред се посиромашните граѓани. Околу мерката за отпис на долгови, премиерот апелира кон неа да се приклучат и приватните компании. За сега ги опфаќа долговите на граѓаните за неплатени сметки за вода, данок на имот, канализација и слично. Немаме право да им наложиме на приватните компании ваква законска обврска, но и во законското решение и од оваа пресконференција упатуваме порака да го следат овој пример на доброволна основа и со тоа да демонстрираат обществена одговорност и да им излезат во пресрет на граѓаните и со тоа да покажат разбирање за причините поради кои тие задоцнеле со плаќање на нивните обврски кон нив. Колку е вкупниот долг на граѓаните кон јавните предпријатија и колкава е висината на камати која со оваа мерка ќе биде отпишана, дополнително ќе се утврди.
Очигледно СДСМ и власта на Заев, секогаш кога ќе заглава со своите економски политики, мораат да се вадат со позитивни практики на власта на владата на ВМРО-ДПМНЕ. Велат од ВМРО-ДПМНЕ во реакција на најавата за владата да врши отпис на каматите на долговите на граѓаните. За жал, тоа го прават како обична предизборна шминка наместо суштина. Така е и со отписот на камати на долгови. Така е и со кредитните линии од ЕИП. Во Македонија, поради погрешните економски политики на власта на Заев, имаме 6200 затворени компании во само една година, над 60000 нови невработени и околу 600000 граѓани во сиромаштија, се вели во реакцијата од ВМРО-ДПМНЕ. Поведувањето на еколошката такса за горивата ќе има краток, но и долгорочен ефект врз големувањето на инфлацијата и според институтот Finance Think, истите не треба да се подценуваат. Владата најави дека во собраниска процедура законските измени за воведување на оваа такса ќе одат со европско знаменце. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ побара веднаш да се повлече законот. Катерина Капковска ги има деталите за ова. Порасна цените уште првиот месец од воведување ќе предизвика еколошката такса за горивата од 3,5 денари или 4,13 денари со вклучен ДДВ. Ова го покажува анализата на Finance Think. Оттаму велат дека еколошката такса и на краток, но и на долг рок ќе предизвика порасна цените. Со цел да се ублажи ударот кој ќе го почувствуваат граѓаните, од Finance Think препорачуваат воведувањето да биде во фази. Првиот дел на зголемување од 1,5 денар да се случи сега јули месец, второто зголемување од 1 денар да биде во јануари месец следна година и третото зголемување да биде во јули месец 2022 година. На ваков начин ценовниот ефект би бил разводнет и би се почувствувал многу помалку. Измените на законот се веќе во собрание, но се уште не се ставени на дневен ред за гласање, иако најавите се дека ќе почне да се применува од 1 јули. Според премиерот Заев, законот треба да се носи со европско знаме бидејќи е дел од зелената агенда на Европската унија, но вели последниот збор ќе го има собранието. Во наредните денови ќе се разгледат сите можни опции за ова работа заради тоа што е поврзана со зелената агенда, која што е дефинитивно преокупација на Европската унија. Не постојат основи за кореспондентни табели, значи нема директива и регулатива, но со Европската агенда е и такако поврзана. Секако правните служби ја разгледуваат оваа опција како можност, но веруваме дека парламентот ќе изнајде начини, вака или онака, да се донесе законот, заради тоа што уште еднаш напоменувам, со еколошката такса, која што е нова давачка, дефинитивно нафтата останува најефтина од било која земја на европскиот континент. За опозицијската ВМРО-ДПМНЕ е пак повикувањето на европското законодавство е неосновано и бараат законот да биде повлечен. Според предложениот закон, никаде не може да се најде дека истиот е усогласен или е усогласување со некоја европска регулатива, за да имаат право да се повикуваат на тоа европско знаме. Овој кризен данок кој Заев сака да го прикаже како еколошка такса е најскап во Европа. Така, македонските граѓани ќе плаќаат 5,7 евроценти за литар гориво, односно истата цена која што ја плаќаат граѓаните на Велика Британија. Со поскапувањето на горивата се очекува на годишно ниво да се собираат по 50 милиони евра и тие пари да се користат за еколошки проекти. Од 1 јули дозволени свадби во затворен простор и со гости и до 250 лица, одлучи владата на денешната седница. Владата денеска донесе одлука од 1 јули да се дозволи организирање на свадби и прослави во затворени простори со максимум 250 лица, но не повеќе од 40% од капацитетот на просторот, објави на својот Facebook профил министерот за економија Крешник Бектеши. Оваа одлука ќе почне да се применува од 1 јули 2021 на предлог на Комисијата за заразни болести. Од 1 јуни беше дозволено организирање свадби, прослави, веселби на отворен простор, летни тераси до максимум 100 лица, но не повеќе од 50% од капацитетот на просторот и до максимум 6 лица на маса со обезбедување препорачена дистанца помеѓу лицата. Преку системот Мој термин ќе се издава сертификат за прележан ковид на сите кои ја поминале болеста во изминатите 9 месеци. Овој документ ќе може да се користи и за патување во други земји, како и во Грција, како најблиска и најпосакувана дестинација за македонските граѓани. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ за ова. Граѓаните кои во последните 9 месеци биле позитивни на SARS-CoV-2
и се регистрирани како позитивни случаи во националниот систем, ќе добијат сертификат за прележан COVID-19. Документот може да се преземе кај матичниот лекар или со најава на страницата вакцинација МК. Сертификатот е на македонски и англиски јазик и содржи податоци за типот на направениот тест, дата на тестирање, дата на позитивен резултат, каде е направен тестот и QR кодот. Граѓаните може да патуваат и со сертификат за исполнета вакцинација, со пристигнувањето на половина милион дози на Синовак, како и пристигнувањето на Pfizer вакцините. Се уште останува правилото дека граѓаните немаат право на избор со која вакцина ќе се вакцинираат од Министерството за здравство за Канал 5 објаснуваат. Сите вакцини кои ги имаме во нашата држава се безбедни и ефикасни. Крај на пандемија не се вакцините, туку самиот процес на вакцинација. Националниот систем, мој термин, не отвара термини за тип на вакцина, туку за вакцинација. И вчера на трибината посветена на вакцините, акцентот се стави на пристигнувањето на новите дози на Синовак. Учесниците на трибината објаснија дека оваа вакцина е безбедна и дава 100% заштита од болничко лекување и смрт. Ризикот со примена на оваа вакцина е помал за добивање на анафилактичен шок и кинеските вакцини, генерално Синофарм и Синовак, се најдоброчудните вакцини кои ги има на пазарот за COVID-19 сега. Значи, најмалку несакани ефекти се предпоставува дека може да се случат, а тоа сепак не ја исклучува можноста дека на еден на милион, на двајца на милион, може да му се случи анафилактичен шок. Во Македонија нема да има во есенскиот период примање на трета доза на вакцина. Од Министерството за здравство велат дека производителот Pfizer до крајот на годината треба да испорача вкупно 800.000 дози на вакцина. Исто толку се обезбедени и преку COVAX механизмот. Производителот Спутник за сега нема утврдено темпо на испорака на вакцини до крај на годината. Само 6 нови случаи на заразени од коронавирусот се потврдени во последните 24 часа, нема пријавени починати лица, информира Министерството за здравство. Од направени 2887 тестирања, 3 нови случаи има во Скопје и по еден новозаразен има во Тетово, Струмица и Берово. Оздравени се 10 лица. По 19 години служба и учество во НАТО мисиите ИСАФ и одлучна поддршка, македонските војници се повлекуваат од Блискиот Исток. За нив да се представува својата земја и армија на една меѓународна мисија е чест и гордост за државата. Овие учеството во овие мисии е влезница за членството во НАТО. Михаил Милошевски. Господине генерал, ви го предавам знамето од кое честно и гордо извршувавме нашите работни обврски во мисијата Одлучна поддршка. Свеченото примопредавање на македонското знаме под кое македонските мировници 19 години ги извршуваа војните обврски символично го значи крајот на учеството на македонската армија во мисиите на НАТО и ИСАФ и Одлучна поддршка во Афганистан. По 19 години учество заедно со мировните сили на НАТО во Афганистан, македонските војници се враќаа дома. Председателот и врховен командант на армијата Стево Пендаровски вели дека со успешното учество во мировните мисии, македонските војници докажале дека може да се соочат со секаков безбедносен предизвик. Политичката одлука за испраќање на наши војници во странство е секогаш една од најтешките дилеми пред која можат да бидат исправени политичарите, но денес од оваа перспектива убеден сум дека тогаш беше донесена вистинската одлука. Министерката за одбрана Радмила Шекеринска посочи дека членството на Македонија во НАТО е заслуга на сите војници кои учествуваа во мировните мисии и дека токму тие се најдобрите представници пред сојузниците од Алијансата. Покажавме дека сме верни на вредностите, принципите и одлуките на Алијансата. Одлуката во далечната 2002 да се замине на мисија во Афганистан не беше лесна. Но издржливоста да се издржат сите овие речиси 20 години, дури и во моменти на наши разочарувања, беше уште поважна.
Подполковникот Фето Байрами, кој бил командант на првиот контингент во Афганистан, порача дека нивната одлучност и обука придонеле за достојно представување на земјата во долгогодишните мисии. За еден војник и офицер нема ништо повозвишено од честа да ја представува својата земја и својата армија на една меѓународна мисија, како што беше ИСАФ. Македонија ги повлече војниците од Афганистан во согласност со одлуката на сите земји членки на НАТО за завршување на мисијата во оваа земја. Во периодот од 2002-та до сега, околу 3000 македонски мировници учествуваа во мисиите на Блискиот Исток. Иако им стои на располагање, обвинителите ритко се одлучуваат во судските процеси да побараат и конфискација на имот како алатка за да се врати делот штетата сторена со кривичното дело. Истражувањето на коалицијата Сите за правично судење покажува дека оваа мерка била побарана само во 5% од околу 200 мониторирани судски предмети. Михаела Димовска. Во само 11 од 204 мониторирани случаи, јавните обвинители побарале конфискација на имот, покажува истражувањето на коалицијата Сите за правично судење. Ниските 5% за јавната обвинителка Ленчер Истоска се загрижувачки, а истото вели се должи на потребата од собствен истражен центар во јавното обвинителство, потоа прецизирање на законските одредби, кои не треба да се предмет на политички пазарења, но и на нискиот буџет со кој располага обвинителството, а кој како што вели, секоја година се намалува. Еве, ние слушаме постојано за, не знам, национални стратегии, планови кои што треба да се имплементираат, меѓутоа, од гледна точка на практичар, јас на вистина не гледам практична реализација на ваквото зајакнување на капацитети, особено доколку се земе предвид фактот дека секоја година буџетот на јавното обвинителство се скратува. И мене на вистина еве ми се поставува прашање како ние ќе ги зајакнеме капацитетите кога немаме финанси. Значи нас ни треба вложувања и овие вложувања треба да бидат не само од аспект на вработување на лица, туку нас ни треба и ресурси од аспект на техника и технологија. Еве беше потенцирано од представникот на владата дека се зборува за дигитализација, значи сите овие работи бараат голема финансиска инвестиција во правосудството, пред се во обвинителството. Тоа што јавните обвинители не посегнуваат по овој инструмент се должи на тоа дека во Законот за кривичната постапка не постојат одредби кои го регулираат. Тоа кој треба да иницира оваа постапка, велат од коалицијата Сите за правично судење. Самиот Закон за кривична постапка не е јасен дали обвинителот треба да поднесе некаков формален предлог за конфискација, што во одредена мера е причина зашто обвинителите воопшто не поднесуваат вакви барања. Заклучокот на коалицијата е дека во високопрофилираните случаи ретко се бара конфискација на имот, а од анализираните предмети највисоката сума која детектирале изнесува 15 милиони денари, а најниската која се однесува на даночно затајување изнесувала околу 30 000 денари. Со драстично зголемување на казните и до 30 000 евра ке се води битката против насилството, говорот на омраза и недоличните скандирања на спортските надпревари. Согласно новите законски измени, ке се казнуваат спортските клубови, но и федерациите, доколку не преземат навремени мерки при ризични надпревари. Сања Трајковска-Ставров има повеќе на темава. Ваквите навредливи скандирања што шират омраза да бидат минат, предвидуваат новите измени на Законот за спречување на насилство и недостојно однесување на спортските надпривари, кои вклучуваат казни од 2000 до 8000 евра за клуб чии навивачи пеат или скандираат навредувачки пореки. Измените кои даваат можност за повисоки казни за клубовите и федерациите од досегашните го минуваат собранискиот филтер. Од МВР посочуваат дека Законот за спречување на насилство и недостојно однесување на спортски надпривари се усогласува со новиот закон за прекршоци. Во однос на глобите за правните лица, односно за организаторите на спортските надпривари, надлежните спортски федерации и гостинските клубови, истите се изразени во распон, а не во фиксен износ како што беше досега уредено.
Со предложените измени предвидено е намалување на глобите за физичките лица и истите се изразени во распонот на глоби утврден во Законот за прекршоци од 15 до 250 евра. Со оглед на тоа што се намалуваат казните за поединците, со новите измени притисокот за мирни надпревари останува на клубовите кои треба да ги организираат и да ги контролираат своите навивачи. Со новите законски можности за глоби, според максималните казни, доколку на спортски надпревар има насилство и недостојно однесување со скандирање на навредувачки пораки и песни од страна на навивачите на двата тима, МВР на двете страни може да пише казни од по околу 15.000 евра, по две казни за два тима од по 7.000 и 8.000 евра. Вкупната сума што би ја платиле двата тима за надпревар со насилство и скандирање навреди може да биде до 30.000 евра. Скопје како подвршник. Топлотниот бран уште една недела ќе окупира Македонија со температури околу 40 степен. Жешкото време ги зголеми повиците кон брзата помош. Лекарите апелираат на зголемена внимателност, добра хидрација и разладување. Репортажа на Дејан Трајковски. Неподносливите горештини продолжуваат, а жешкиот асфалт ја прави борбата уште потешка за граѓаните кои спасот го бараат по чеширите и чадорите за да си ги завршат дневните обврски. Автобуските постојки се полни, а граѓаните ги бараат и најмалите сенки за да се сокријат, но тука си волонтерите од Црвен крст за да понудат освежување. Вода? Да, благодарам. Но и евентуална прва помош. Повозрастните и хронично болни лица да избегнуваат да излегуваат без потреба, бидејќи топлиот бран ги прави најранлива категорија, порачуваат од брза помош. Оттаму информираат дека бројката на колабирани граѓани е се поголема, а споделија и какви потешкоти можат да почувствуваат граѓаните поради топлото време. Колку влажноста на воздухот е зголемена покрив високите температури, тогаш потенгето е оневозможено, доведува до сува кожа, топла кожа, значи телесната температура се зголемува, немир, вртоглавица, потоа главоболки, забрзан пулс, забрзано дишање, кај некој може да доведе дури и до колапс. Доктор Карева Пиловска даде и совет како да се постапи доколку некој почувствува здравствен проблем. Па најпрво разладување и хидратација, значи пиење вода под сенка, да се пружи прва помош. Понатаму доколку не може да се снајдат во ситуацијата, тогаш слободно да се јават на итна медицинска помош. Од УХМР велат дека топлиот бран од Сахара кој го зафати овој дел од светот ќе потрае уште неколку дена, каде што температурите ќе бидат во висина до 40 степени Целзиусови. Во наредница два дена не очекува сончево и многу топло време, со температури кои се над просекот за овој период од годината. Повторно ќе имаме транспорт на пустинска прашина на висина, што значи дека повторно е можна заматеност на атмосферата. Од УХМР додаваат дека од петок се очекува температурите да се вратат во границите на нормалата, а можно е на одредени места да има и дополнително разладување од врнежи. Се гледаме во вечерните вести. Имајте пријатна вечер.